Продолжуваме со судиротна историјата и сегашноста, ја представуваат ли само бугарските водичи искривено македонската историја во Охрид. Првиот човек на Заводот за заштита на културните споменици, Паско Кузман, со директни остри обвинувања и до охриѓани, вели дел од нив Охрид го представувале како бугарски град. Еве делото утрешното издание на магазинот Ние. Сум сигурен дека нашите водичи не кажуваат дека Охрид е центар на бугарштината. Сигурен сте? Па мислам. Е, ја не сум сигурен. Затоа што знам дека секаде во свет, барем онаму кај што јас сум бил, не е дозволено странски водичи да на домашен, односно на локален терен да презентира. Не е дозволено, ама дали ќе ослушниме ние? Тоа е водичот со пови, со група туристи, да речеме, бугарски, зборува шо сака. И шо ќе му текне. Ајде да не продолжуваме таа тема, бидејќи навистина не е организирана, навистина не е добра.